Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Добро вечер. Добро вечер. Еве ги гостиме. Тука Гордан Калајџи, професор, љубител на блуз, на джез. Синоќа бевте на блуз, ме информира од службите. Шта каже underground професор? Еве ти. Баш гледав преска на телевизија еден краток прилог за концертот. Не успев да се видам. Жена вика, кај си ме, не си бил таму. Проблем, проблем. Али одличен беше концерт. Одличен концерт? Да. Мислам се работи за познат джез музичар, кој што уште е у добра кондиција. И беше многу опуштена музика. А мислам дека тоа е извор на целата модерна поп-рок музика. Но блузот е рефлексија на маката, на така изворно настанат на сиромашните, на угнетените. Имаме тука допринишки со темата. Полицијата во функција на заштита на човековите права. Па малку блуз без песни има за полицијата всушност. Подоцна се мисли дека блузот е навистина музика која се бави со маките на црниот човек. Ама вчера видовме дека може да биде и за другите животни радости. Имаше интересни теми, например, кредит карт блуз, современа тема. И се сетивам, еден мој другар кажа анекдота добра за блузот. Вика, што ќе се случи ако пуштиш блуз плоча на назад? Му се враќа парите, жената, куќата, колата. Аха, шо ова е како ние приказни за ACDC на назад. Блек Сабат на нас, за да ко се случат плочите, нели сотоната ке излезе од ниф и ке ве повика. Тоа е како вице за Сабата, што највеќе сакаш, кој ке се врати лентата, кој ке се враќа, па се враќа невестата кај... Професоре... Кај незините и така натам. Петри... Дали е полициската приказна кај нас приказна, блуз приказна, тажна приказна, или има некакви шанси тоа да се подобри, се работи ли на стандардите... Како и за други работи, веројатно најточен ќе биде изразот дека се работи за некоја транзицијска прилика. Transition blues. Тоа значи дека сме излегле до некада од старите концепти на полицијата, како државен орган на присилба. Ама не сме влегле во новите. Така. А се уште не сме го прифатили концептот за полицијата како сервис на граѓаните. Тоа би можело да се идече паралел и генерално за целот однос на државата, наспроти граѓанина, дека и политичарите што се на власт би требало да им служат на граѓаните, како што служи и полицијата. Ама, гледате дека уште политичарите зборуваат за тоа дека владеат со народот, која партија ќе владее, и така и полицијата и служи на тие што владеат. Термините сервис на граѓани ги користат само во говори, политички говори. Во една прилика доста нервозно и придов на министерката Јанкуловска, која беше министр при крај на мандатот. Огорчен од тоа што како организација за човекови права, која што имавме богаме долга традиција на соработка со полицијата, и која што прекина баш во периодот на незиниот мандат, бидејќи оваа власт и она која министерка не може да сватат дека невладените организации по природа се критични, но може да придонесат со разни проекти за унапредување на полицијското работење. И на наша една покана за соработка не одговори со писмо дека може да дојдемо министерството само во ден отворен за граѓани. Значи, која доаѓаат од школи и слично, дека сме персона нон грата за таму. И во една прилика на таа некоја прослава на Денот на Европа во овој центарот на делегацијата, и придов и нешто и префрлив за тоа, дека само во политички говори
се повикува на сервис на граѓани човек кој права е слично. А дека во суштина функционира како во времето на комунизма, така не е полошо. И не можеше да ми одговори, а сите се разбега. И тоа кажува дека кај нас тешко можете и воопште да разговарате сериозно за или отворено за овие прашања. Само да бидам прецизен, да додам нешто на тоа што го заклучи, што го праша Петри. Дали полициската приказка е плюс приказка? За кого, како? Полицајците не се тие што се угнетени, барем според извештаите на Хелсиншки. За полицајите сигурно не е блуз приказна. Ако блузот е извор од угнетеност и од маката на Мене нешто ме фрапираше, професоре. Петри, само да реклами. Добро. Имаме джингл, па после тоа продолжуваме. Само да завршиме, овој дел да го завршиме со јас ве најавив како да сте Марадона, општо познат. И тоа мора да кажем професор на правниот факултет, Хелсиншки комитет, докажан борец за човекови права. А после тоа, низ другите прашања ќе дознаат слушателите и гледачите на YouTube повеќе за вашите други активности. Специјални вести, феноменални вести, владини вести, неизвестни вести. Не прислушувате, слушайте радио. Нукен Експрес, гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Гледајте не на канал 77.mk/Нукен Експрес. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатнија телефонски број 0880-222. Нокен Експрес на канал 77. Назад сме во студиото, со нас професорот Калајджиев. Професоре, сакав да ве прашам, истражувајќи малку околу тоа како работи нашата полиција, отидов на сајтот и видов дека последниот извештај на секторот за внатрешни стандарди е објавен за првото полугодие на 2015 година. Сега сме септември 2016 година. Што ви говори тоа? Подолго време ние и академската јавност и овие што се бават со полиција приговараме на нетранспарентност. Порано, беше повообичаено и можете да најдете посвежи информации генерално за полициското работење, за бројот на полиција, за извештаите нивни. Нигде не можете да ги најдете, например, извештаите на врзани со контролата врз полиција. Тие не можете да ги најдете. Значи, има собраниски комисии што контролираат посебно врзано со државната безбедност. Комисија не профункционира всушност никогаш реално. Така, имаше обструкции. Тоа е делот проблема за таа цела, значи отвореност на министерството. Јас и ова што го кажам на почетокот, зборува за таа нивна генерална затвореност. Тоа се огледува и кога се работат дури најначални законски проекти. Порано беше колку толку време, се сеќам, дури сме биле кога беше министр покојна Доста Диновска, дури беше и Саш Ордановски, тоа сега не би се случило, со мене и со уште некои други Јанкуловски и што ја знам во некоја поширока комисија кога сака да изградат некој нов концепт на функционирање на Управата за безбедност и контрразузнавање и прописите во врска со тоа, бидејќи тоа беше период кај што тие остана без нов концепт, без прописи. Старите прописи беа врзани со комплетна тајност. Тогаш имаше паралелни службени вестници. Они има овластување кои што не се во согласност со уставот, бидејќи нивните подзаконски прописи кои што едино постоја за нивното работење даваа некакви можности за тајни претреси и слично. И бара излез во таа ситуација се уште некако транспарентен. Како одеше време, тие се повеќе се затвораат. Сега за полициските, дури за законите што ги носат, воопшто нема учество на експертска јавност, а уште помоци поширока јавност. Тогаш кога дури и нивните проекти ќе се појават во некоја фаза на парламентарна расправа... Дозирани се? Не се дозирани, него тогаш се оглушуваат. Значи, последниот фаз, каде што невладиниот сектор експертите, се сеќавам, сум дал писмени материјали
за законот за внатрешни работи, закон за полиција, кога последен пат сериозно се реформираа прописите пред 3-4 години. Имаше и други интервенции, имаше сериозна расправа во една од собраниските комисии. Ништо од тоа не помена. Еден куп други законски прописи, што се кај нив, а се многу важни за човековите права. Дали тоа го зема опозицијата да го презентираат или... Па, они нешто се обидуваат исто доста неуспешно. Значи, со оглед на ситуацијата дека они исто така нема сила да наметнат некои решенија што би ги преземале од експертите или од невладиниот сектор, нема можност де факто да ги вклучат, односно да ги изгласат во собранието. И едно време дури се предада со таа немоќ. Така што поминуваат многу важни закони за приватноста и слично, врзани со електронските комуникации, приватното обезбедување и други законски прописи за кои што се во нивна надлежност, ова за следење на комуникациите генерално, се во нивна надлежност, а нема ниту експертска, ниту друга јавна дебата за тоа какви треба да бидат тие прописи. Па после вториот проблем, како тие ќе се применуваат и кој ќе го контролира, тоа е вториот проблем кој што така е дисфункционален. Хелсишкиот комитет секогаш бил љубимец на опозицијата, кој ќе дојде на власт, станува најголем ѓавол, најголем непријател. Имаше попозитивна атмосфера во изминатите 25 години од страна на некој министер, министерка? Или политичарите без исклучок така се однесуваат? Па не, ја спомнав и преска дека имаше периоди кај што поактивно работевме. Јас се сеќавам кога беше и дури Любој Бошковски министер. Мислам дека во тоа време имавме одлична соработка и со овој што беше после у негова партија, Горан Митевски. Спомнав доста. Па дури на самиот почеток на мандатот на Гордана Јанкуловска, не прими во една прилика мене Камовски и Арнудовски, тоаш прв пат го видов Саша Мелаков во живот. И така не се слуша, имавме ние некои идеи, им зборувавме за некои реформи и они викаат, па ние со реформиците завршивме. Така што тој процес со реформите у полиција е постојано еден лажен процес на реформски илузионизм, кој што е не само затворен, него често пати прво површен, кога се прави како божемски, без вистинска волја тоа да се промени вистински, а многу често и со без концепт или под различни влијанија. Имавме ние периоди кај што буквално различни елементи внатре во системот беа со законски, ова со реформски проекти, со помош на Европска унија, етвининг проекти и слично, од различни држави во различни насоки се воде. Да речеме сега исто така запнато е, јас лично ве водев реформата за казненото право и постапка, каде што беше замислено полицијата повеќе да биде под влијание на јавното обвинителство и тие да имаат и собствена некоја полиција, за да се растори монополот на полицијата, бидејќи ако гледате по статистики, полицијата во суштина има многу поголемо влијание врз исходот на постапките. Значи, најмногу во еден просечен случај, дали некој воопшто ќе се обвини и како ќе заврши случајот, зависи од полицијата. Тие пред обвинителството го прават вистинското селектирање кој ќе се обвини, бројот на тоа веќе не се публикува, бројот на пријавени случаи, за познати случаи, значи не збориме за случаи што на полицијата не се познати, така наречена темна бројка на криминал, туку пријавени случаи, бројот на неразрешени, значи не откриени од нив службено сторители, завршуваат секоја година се поголем процент. Од прилика одеше со години околу 50-60%, сега преку 70%. Што значи дека огромен број се можна е тие да држат случаи во фиока, да ги знаат сторителите, да не ги пријавуваат. Има многу често и случаи настани кои што ги нема во билтените. Еве сега се случи, имаше еден активист од Битола, имаше наводи дека во билтените на полициските, т.е. извештајот на полицијата на Битола, кој што го поднесува до Советот на Обштина Битола,
воопшто не било заведено дека имало закани контрапротест пред домот на еден активист кој што учествуваше на протестите за време на пролета. Тоа е веќе влегуваме во цела една нова проблематика на политизација на полицијата. Битолската полиција од времето кога јас сум бил со еден проект со Слаѓана Тасева на практично во сите полициски станици, можам да ви кажам дека и со увид во нивните тие книги, Битола беше пример најпрофесионално работење на полицијата тогаш во Македонија пред 10 години. А сега не би можел да кажам, но политизацијата и тој дел на влијање на полицијата е неизвероятно на најголем проблем. Он има два големи проблеми кои што не се решават лесно. Ако ги остават непрофесионално, кратко само, ако ги остават професионалците, да бидат професионалци, помалку ќе се случи ова, нема се случува. Ова е се поради политиката или станува збор и за желби и за однесување на самите полицајци како професионалци, односно на самата полиција како институција. Таа солидарност политичка знаеме. И тоа постои ли политичка солидарност? Видете, има две групи, да би рекол, на проблеми на политизацијата или на професионалноста. Едниот е толку се политизирани што немаат врска никаква со професионалност, а другиот е кога би биле све бонафиде да не се политизирани, имаат сериозни проблеми со професионалноста, слични како и во другите елементи на обштеството, што тоа е проблем во Македонија, да, генерално на професионалноста, за разлика од една Германија, например. Врзано со култура, обштествена дисциплина, однос кон работата, одговорност и слично. И сега, дури кога би било бона фиде неполитизирана, ќе остане проблемот со политизацијата, мислам, со професионалноста. А овој другиот отворено политизиран дел за кој што се зборува е веќе друга, да речам, рак рана и присутна во секојдневниот. Да. Реклами, па се враќаме. Наш гостин Гордан Калајджиев, но ке не сме слушате со Петри Старичин, Стојан Амов и Зоран Мажовски. Гега. Гега, твоја врска е после рекламите, нешто да прочиташ по социјалните мрежи. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Здраво, јас сум Вања Мицевска. Здраво, здраво, јас сум Гоце Јованов. И со нас се дружите секој работен ден од 7 до 10. Заедно да си посакаме добро утро. Здрав, природен, вкусен и единствен оброк. Готов за само 5 минути. Супи од Макс Струмица. Супи со полн вкус. Се зборува дека првата тура била од куќата. Крали Марко, верни на традицијата и квалитетот од 1924 година. Почесто игротеки, поредко дискотеки? Како пензионер си стана? Време е да провериш на penzija.mk и да се информираш за твојата заштеда. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Добро вечер. Би требало на линија да имаме Оливер Андонов, дополнителниот заменик министер во Министерството за внатрешни работи или на Министерството за внатрешни работи. Дали се слушаме? Да, поздравете. Заврши владината седница или се уште трае? Ќе почне. А, уште не е почна. Опа, долго ќе имате работа. Да, ајде, да се кашигуваме. Сега не е премиер Груевски, така да со Димитрија веројатно пократко треба да се дисе. Ајде, малко. Владата редовно си ги работите. Не е битно кој е премиер, да, нема значение никакво. Важно дека владата функционира во полн состав. Да ве прашаме... Еве, има еден податок дека последниот извештај на секторот за внатрешна контрола е објавен за периодот до јуни 2015. Зошто се случува ова? Зошто нема извештај за есента 2015, пролета 2016?
А јас не би рекол дека нема извеќте и оперет извеќте и месечни кој редовно секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди го доставува и тоа не мора секогаш да биде публикувано. Може би е технички проблем зашто не е објавено на сајтот на Министерството за внатрешни работи, но генерално не постои таква тенденција, бидејќи секторот функционира сосема нормално. Да ве запрашам уште нешто, последниот извештај констатира дека за разлика од 2014-та имало поголем број на поплаки во 2015-та во првиот период, значи во првото полугодие. Еве бидејќи велите дека има извештај, јавноста нема увид во нив. Каква е вашата оценка или што велат бројките за оваа година? Дали повеќе граѓани се поплакуваат? Дали има повеќе представки кои што се разгледуваат? Значи, потребно е да знаете дека бројот на представки не мора да соодветствува со навистина сторените прекршоци, односно прекршоци на овлатувањата на полициските службеници. Така што тоа е ирелевантно да зборуваме за бројот како статистичка бројка, бидејќи некој може во моментот да се почувствува повреден од постапката на полицијата или дури има случаи во кои граѓаните велат дека не постапиле полицајците на нивно барање, па тоа го сметуваат како прекршок. А понекогаш, знаете, полицијата во својата работа има свои методологии по кои постапките за кои граѓаните не прават воопшто да бидат во детали информирани и понекогаш и не треба да бидат информирани, така што разен вид ка преступки, така што не зависи од бројката, зависи од вистинската бројка на реални прекорачувања на службените овластувања на полициските службеници. Господин Андонов, ве викнавме како експерт за безбедност и прашање, меѓу другото... Да, но прашувавме како дополнителен заменик министер, во ред. Добро, тоа е акцентот. Не можеме да го избегнеме тоа. Сега ме прашам, беше ли малку така нелагодно теоретски, експертски, затоа што има некое непишено правило, сите се супердемократи, човекови права, усите им се полни, пред да седнат до фотејата во Министерството за внатрешни работи. На почетокот држат некоја кондиција човекоправна и така да ја наречам, после тоа се вклупуваат во системот. Дали и вас ве обзема тоа или се уште се во фаза на привикнување? Не, вака сега. Иначе, јас не сум експерт за човекови права. Јас сум професор по мир и развој, односно по одбранбени и безбедностни прашања. Така што аспектот на човековите права и нивното загубување од страна на полицијата, односно на институциите на државата, не било никогаш во домен на моето истражување. Сега, од човечки аспект и етички, ако зборуваме, јас немам проблем со тоа и напротив и со доаѓањето во Министерството за внатрешни работи, еден од првите состаноци со кои ги одржав беше и со раководителите во секторот за внатрешна контрола на професионални стандарди, каде што инсистирав на стриктно спроведување на законот по прашање на однесувањето на полициските службеници во секој аспект. Не се работи за систем кој ве става, така да кажам, во машина и кој едноставно по дефолт од позиција на функција ќе го подржувате, туку се работи за почитување на човековите права, шелба да се работи според законот и професионално така како што предвидуваат прописите во Министерството. Дали сте имали некои што пријатни средби со полиција порано? Значи, јас како имам, се јас чувствувате која ќе се сретнете со... Не, ворете. Да, верам. Јас сум имал можност од двете страни да бидам во улога. Значи, кога сум работил во Министерството за внатрешни работи како полициски службеник, да применувам овластување, зашто постоело веројатно простор секогаш некој да биде поведен од моите постапки од она што сум го работил за дрога и оружје кога работев. Но во исто време сум имал прилика и како граѓанин да се почувствувам наведен од некој однос на полициски службеник. Но, знаете, кон што треба да се ориентираме? Полициските службеници, особено кога настапуваат во организирана акција, самостојно, при поединечно легитимирање, приведување на лице поради моментално сторено дел или прекршок, или при редовни извршување на некоја активност и често пати носат сами одлука и тоа е индивидуално нивно однесување на терен.
тука министерството нема одговорност. Министерството може да има одговорност единствено во случај да таквото однесување било евидентирано, пријавено на внатрешна контрола, министерството тенденциозно не од различни причини не презело мерки. За сега јас лично немам искуство дека такво нешто овој се има случено. И мислам дека ете моето искуство и од едната и од страна до сега е позитивно. Е, акцентот е на безбедноста, вашиот експерски акцент. Каде е границата? И светските трендови се доста интересни. Велам и светските трендови се доста интересни. Каде е границата? Во име на безбедноста се ограничува човековите права. Од друга страна, ако има поголема широчина на човековите права, може да настрада безбедноста. Има ли оптимална ситуација? Или зависи како, од политичари? Знаете како никогаш од било која да гледате, да ги вземете експертите по безбедност, ќе ви кажа дека не се загрозени човековите права со ограничување на некои човекови права и слободи, ете, да кажеме како тоа што го прават на Запад заради заштита од тероризам и разни радикализми, нели? Доколку ги или како кај нас упристушување, да? Дали се работи за прислушување, дали се работи за снимање на поедина територија за посебни стражни мерки, во кој обем ќе се преземат тие посебни стражни мерки и постапки, дали обвинителот тоа ќе го даде, дали судијата тоа ќе го даде, на кој рок, временски период ќе бидат одобрени тие постапки. Значи, се е тоа дел од расправата помеѓу безбедносните ризици и закани, предизвиците кои ги имаме во современиот свет, па се до тоа колка ви се човековите права. Тука можеме да кажем и контрола на електронска пошта, контрола на социјални мрежи и така натаму. Значи, тоа е поврзано со човековите права. И никогаш нема да најдете тука средна вредност која би можеле да ја избалансирате. Активистите за човекови права вообичаено се борат од една позитивна перспектива, гледајќи дека секој човек е добар и секој човек не е безбедносно ризичен по општеството. Значи, дека немаме радикали, дека немаме терористи, немаме бомбаши, нема луѓе кои крадат, нема луѓе кои продаваат наркотици и дека тоа не е проблем тогаш. Тога ја мислам дека гостинот Калајджиев не се согласува со тоа. Пак ми покинав се, замолам ако може... Велам, јас мислам дека гостинот Калајджиев не се согласува со оваа ваша констатација. Па јас сум убеден дека господин колегата по професура Калајджиев нема да се согласи со мене, затоа што одам од позиција на тоа дека во моментов неговите политички ставови поврзани, да кажеме, со некои други активности во државата, сигурно ќе бидат противставени со моите, но тоа не е повод да не се согласи дека на вистина не можеме да најдеме средна вредност помеѓу безбедносните ризици и закани и она што се нарекува права. Бидејќи, најбитно од се е да се сочува корпусот основни човекови права и слободи, но во исто време да се сочуват и основните безбедносни прашања по граѓаните, за какви човекови права може да зборуваме ако, не дај Боже, дојде до ризик по животот или по имотот на граѓаните. Господине Калајджиев, можете да му одговорите на Андонов и уште некоја прашање кој има Андонов за вас, нека повели. Да, моето последно прашање за вас би готова... Може да прекинам, затоа немам време да зборувам. Добро, за крај само. Што ќе направите плюс ако уште еден ден бевте министр за внатрешни работи? Ако уште еден ден бев министр за внатрешни работи, веројатно ќе се дополнително запознаев со сите обврски на Министерството по прашање на досегашното функционирање и моменталната состојба во детали, разговарајќи веројатно со сите помошници на Министерот и функционирајќи сосема нормално во Министерството, алудирајќи на тоа дека и понатаму сум поборник, тврсто држејќи се до тоа дека политичките службеници мора да се придржуваат кон законот и да ги спроведуваат законските норми во извршување на задачите. Во интерес благодарам за телефонското гостување со среќа на влада, господине Калајджиев. Има ли баланс? Ваш коментар. Може ли да се постигне помеѓу човековите права и безбедноста? Знаеме дека и во конвенцијата за Европската конвенција за човекови права се ограничува, например, слободата на говорот со некои морални, безбедносни и други аспекти. Исто и во нашиот устав постојат ограничување на правата поради некои такви аспекти.
каде можеме да го најдеме пред тоа што ќе ги задоволи едните? Пред да одговорите, мораме слушателите да ги повикаме. Една реченица само, Мажо, тоа е твоја должност, јас само да ги прочитам прашањата кои што се наменети за слушателите, за оние кои што не следат на Facebook, на социјалните мрежи, на YouTube. Така е, дали полицијата ги штити правата на граѓаните, што мислите, почитувани слушатели, гледачи? Кој беше прв министр за внатрешни работи на Независна Македонија? Петри, знаеш? Знам. Кој? Презиме на М. Кој? Колку министри на МВР сме имале досега? Тоа се прашањата. Повторувам, дали полицијата ги штити правата на граѓаните? Чеки, на Независна Македонија прашањето или на Македонија што... Независна Македонија. Кој беше прв министр за внатрешни работи на Независна Македонија и колку министри на МВР сме имале досега? Одлични прашања, Столе. Јас само сакам да подсетам дека и ова вечер, значи една од можностите да се биде дел од изданието на Ноќен Експрес, е и пишувањето и оставањето коментари на дзидот на Facebook профилот на радио мрежа канал 87, на Twitter, кој и ова ноќ функционира на хаштагот Ноќен Експрес. Оставајте коментари, најатрактивните ги читаме во живо, а некои имаат шанса и да добијат подарок. А кога сме веќе кај социјалните мрежи, ќе почнам со ретвитање во живо на еден актуелен со темата, напишан е во сленг. Нема стандардизиран говор, но пораката ќе биде јасна. Слушнете, Тинторето. Оваа година се оцелиле 1000 доктори, а државата запостила 1000 нови джандари. Изгледа дека пендрекот е најдобар лек. Ова е твит. Актуелен. Професоре, вие сте на рече. Коментирајте, Андонов, прашање на Петри, твитови, прашање, знаете кој е министр прв, добро. Вториот, знаеш Петри? Па и вториот, и третиот. Е, третиот не го знаеш. Некои професори ми беа меѓу другото. Чокрески. Ете, гледаш, никакво. Чокрески и Фрчковски беа исто... Така. Не, велиме третиот приказната, професоре. Што пушна... Вториот беше колегата ваша. За приказката дека... Еден е ставот од аспект на критичар и активист за човек кој ја права, а друго е кој ќе дадеш на функција. Да раководиш со тој систем и да се... Добро, едниот од нив викаше новинарите се како печурки, рани ги со... таквости, што би работа до Руски Гане. И добро функционирате. Другиот викаше дека некои новинари се во брак со тајните служби, така беше? Началници новинари. Знаеш како, Столе? Да. Мене беше интересен момент со министер кој што сакаше да онака, прв пат кога ги запознам министрите, беше моментот Рейбанки и Коница. Тоа беше политиска работа. Добар си за баланс. Сега во агенцијата ке речат плюс. Да, поздрав. Негативен за другата страна. Повели. Значи, пак тука има неколку страна на приказната. Зборуваше и колегата Антонов за тоа дека има некоја средна вредност, или како ја нарекуваше. Дека има проблем во тенденциите за ефикасност на полицијата во вршење на нивните задачи, а друго е човековите права од другата страна, и дека сега желбите на едните или на другите, полицијата секојаш заради полесно остварување на своите задачи и одговара да има повеќе овластувања, или тоа одговара и на гарнитурата на власт, особено ако ја користи, особено и ако ја злоупотребува полицијата, тогаш сака уште повеќе овластувања. И понекојаш дори ги злоупотребува европските тенденции, например, ова што е сега приказната за борбата со тероризам и безбедностните прашања, во тоталитарни режими се злоупотребени од политичките гарнитури. Гледайте ги Русија, Турција, Македонија и други држави. Они се израдуваа на повеќе полициски овластувања и оправдано со организиран криминал за да се справат меѓу другото и со политичките противници. Значи, тука имаме една цела приказна на тоталитарни обштества кои ги злоупотребуваат овие опасностите од тероризам за своји некои потреби. Друга е сега во обштества кои што се бона фидо, типо на западните демократски обштества, каде што не викам дека си идеални, бидејќи луѓето одмаќе ви кажат, еве ги во Америка имаат проблеми со полицијата и слично. Значи, нема од тој аспект идеални обштества, меѓутоа сепак се западните демократи од аспект на стандардизирање, професионалност и однос кон граѓаните стигнати најдалеко. И може да се каже дека наспроти сите проблеми што ги имаат, сепак се функционираат веќе како сервис на граѓаните. Така што, има таму и други проблеми. Едниот е проблем на, значи, на
тоталитарни обштества, каде што полицијата се уште се злоупотребува за притисоци и слично. Мене пред некој ден, втор пат ми дојдоа за фрлањето бои од полиција, тоа ја го сметам веќе за злоупотреба. Значи, бев ја лично казнет, што беше по медиумите застапен да. За... по закон за чистота, не знае дека има таков закон. Вторпат ми дојдоа со истото дело. Јавно корисна работа, не? Вторпат ми дојдоа со истото дело и плюс уште една финта која што не знае дека ја користат. А, на врата ми дојдоа со записник од прекршокот. И вие мислите дека примате покана некоја, ја подпишувате како совесен граѓанин и отпосле сваќате дека сте подпишали историја, дека сте сторија прекршок. Бидејќи тие не ви дават ни угодни да прочитате, а предпоставувате дека ви дават покана, бидејќи за сторен прекршок би требале веднаш да ви дадат таму ако ве фатат, да. Сообраќајот и слично. Значи тоа е една нова финта за која што дури не знаев ни дека се користи. А особено не може да ви прават притисоци, со повеќе кратно да ви повикуваат за една иста работа. Тоа во нормални држави не ви се случило. Ова се... интересни работи кои што ни покажуваат дека кога на еден професор кривичар се обидуваат некој може би, ете, може би не намерно да, но ова звучи како подметнување на некој начин, што останува за обичните граѓани кои што не се толку едуцирани за нивните права? Па ни граѓаните, а бога ми ни полицајците не се најдобро едуцирани, тоа дури и нивги да често во незгодна положба, дури од некои најбанални работи, например, па еднаш недолно се објаснувам со овие што ги дигаат пајаците колите, тој бидејќи тука исто полицијата има удел во земањето на возилата. Они практично ги киднапираат возилото, морате да платите после казна, не може да се завршите работа за да го земете од кај што ја земено. По прописи, они може да го дигнат возилото само ако смета на сообраќајот, а не ако е паркирано негде на страна, но незаконски паркирано. Затоа ви следува казна. Не со детали. Но они функционираат се наспроти сите тие правила, практично како една рекетарска служба и служба за полнење на буџетот. Ги взимаат колите таму од кај што немаат право да ги земат. Оди се тужи ги. Значи, нити можеш да им обясниш на полицајците на овие со нив дека не се во право. Се обидов да еднаш во една прилика да разговарам и со внатрешна контрола, да им посочам на проблемот. Ја ме разбра, ја не ме разбра дека воопшто има проблем. Сакам да кажам дека во некои најбанални животни ситуации прво немаат поминато низ најбазични обуки, што е проблем на нашата полиција. Сега овие новите кадри кои што гледате поминуваат низ некои кратки обуки. И тоа не е доволно за овој софистициран степен на веќе на уредност на полицијските овластувања, кои што се веќе детално уредени за разлика од порано, и многу софистицирани работи што се важни за луѓето при прегледи, претреси, запирања, не им се познати ни на граѓаните, ни на полицајците. Чи ги примате по закон по скратена постапка, што се носи така? Па, тоа не е нешто што научил. Немаат проблеми, многу редко се наоѓаат за некои проблеми на суд. Ја се сеќавам едно од редките случаи каде што во Хелсинско комитет сме имале поплак од полиција. Од полиција попал? Да, беше на командир на полициска станица од некој од провинција, каде што, како еден од редки случаи, примената на сила врз група граѓани заврши на суд на штета на полицајцот. Бидејќи судот утврдил дека согласно прописите, некоја група што правила гужва, која што била на ниво на довикување и без некој сериозно насилство, имало, мислам, фрлање на шише без никој да се погоди, полицајцот се збунил и ги натепал сите како дошто поред. И судот утврдил дека по прописите може да примени сила само врз конкретното лице што, например, представува закана врз другите. А он поред, како што видел, ја решил ситуацијата и се началникот командирот вика, бе, човекот е млад, неискусен, ја решил ситуацијата, немало сериозни проблеми. И еве сега треба да плати некоја казна, што ја знам, беше жртва на самото непознавање на полициските прописи, кои што се многу строги, но за жал нема кој да ги имплементира. И многу овие редки случаи кои ги стигнат до суд, а многу малку стигаат до суд, бидејќи полицијата наоѓа установени начини да ги заобиколи. Искивира. Најчести се контрапријави, например, ако ве натепат
они ќе одма ќе сведочат дека вие сте ги нападнале, тоа се тие контрапријави за напад врз службено лице. Има и дисциплински постапки кои што можат на некој начин со дисциплинска постапка која има се избегнува друг тип на одговорност судска и така натаму. И за жал се уште постои вклучително некој внатрешна контрола. Таа култура на солидарност натре во полицијата. Значи, они се немаат издигнато на тоа дека како организација се решени за едни нови вредности. Морам да признам дека има разлика од порано. Значи, имаме поминато поволен пат. Сега веќе не се слушуваат инциденти како што беа до пред 15-те на години. Се сеќавам еден од првите инциденти што имав како активист за човекови права. Беше случај во Кисела вода, имаше некој наич саборив, како се вика, Зоран, презимето не ми текне. Имаше кој познат тепач внатре во полицијата, тие, они си ги знаат. Имаше пуканова човек, во смисла, војде му викал, признаема. И тога е случајот го решија дека било тоа како несрекен случај, го префрало оружјето. Кривично правно и за тоа се одговара. Значи, мора да внимаваат оне, па дори да го префрал не сакајки оружјето, па да погодил човек, за тоа треба да одговара. Он не одговараше воопшто. Денеска тоа не би поминало веќе така. Значи, они се доста веќе посвесни за тоа дека граѓаните имаат права и граѓаните се почесто си ги бараат права. Ама, самите кажавте, усовршуваат други трикови со записник, со ова, со Маријан Кицев, доктор по прави науки, браво. Предходно реклами за внатрешни. Одиме со реклами, значи, па вака, полека. А, или Маријан Кицев ќе го слушаме после рекламите. Доктор по прави науки и вработен во министерство. Значи, работи токму за овие работи зборува како да се постигне тој баланс и што треба да се случи со внатрешната контрола. Има интересен предлог да се тргне надвор од министерството за внатрешни работи. Да ги слушаме тие рекламите, па после тоа краткото телефонско интервју со Маријан Кицев. Нокен експрес. Радиовизија. Реклами. Разбуди ја енергијата во себе. Peugeot 208 за само 100 евра месечно. Peugeot.mk. Радиовизија ви представува Нокен експрес втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Нокен експрес на канал 77. Понеделник и среда 21 часот на канал 77. Слушајте и гледајте радио. Памперс ја наградува вашата лојалност. Со купени производи од Памперс добивате вредни подароци за нега и хигиена на вашите најмили на домашна адреса. Проверете ги услугите во најблискиот маркет. Памперс. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно случување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. Нокен експрес на канал 77. Како граѓаните да бидат главната цел, главниот фокус за полицијата, а не да им служат на партиите? Значи, вака во глобала Република Македонија има добри законски решенија, не може да речеме дека не се добри, сите се со европско знаменце. Но главниот проблем е кај што тие закони не се имплементираат, значи не се проведуваат. Тие се само на хартија, а во реалноста е сосема друга ситуација. Значи имаме партизирана полиција, имаме корумпирана, партизирана, и сите тие работи доведуваат за да се граѓаните на Република Македонија да се осеќаат несигурни. Светските трендови велат дека заради тероризмот, заради заканите од тероризмот, се повеќе законските решенија даваат овластување на безбедностните сили на штета на човековите права. И обратно, која се пошироки човековите права, тогаш може да бидат доведени во прашање безбедностните аспекти. Светските трендови се водат од конвенциите што ги подпишуваат, нели, помеѓу државите, а пред се конвенцијата за човековите слободи и права на која што подписнаха и нашата држава, и врз основа на која конвенција треба да се прилагодат сите законски прописи за човековите слободи и права. И сега има одредени делови аспекти кај што
може државата ненамерно, а некогаш и намерно да ги прекрши човековите слободи права, се прави некоја помала повреда за да се спречи некое големо зло. Но тоа сето се прави пречутно, не може да биде внесено на законска рамка. Како да се пречи влијанието на партиите? Значи, доколку сакаме да одвоиме партијата од полицијата и општо партијата од државата, мораме да ги почитуваме законите. Сигурно внатрешна контрола, дисциплински постапки, казнување на оние полицајци и служеници кои што се несовесни, кои што ја пречекоруваат употребата на сила. Хелс комитет постојано алармира за високо ниво на злоупотреба во Македонија во изминатите години. Стрикно за полицијата има многу добар контролен механизам за нејзината работа. Секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди, потоа е Собралиската комисија нали, за контрола и Омбудсманот, што исто така врши контрола на работата на полицијата. Значи, доколку сите тие законски акти се почитуваат и сите овие институции функционираат како треба, ние ќе имаме безпрекорна, да речам, полиција. Да, ама Омбудсманот самиот се жали дека одмора не му дават информации, го ограничуваат во неговата работа, го попречуваат да посети институции и луѓе кои што се оштетени од полицијските органи. Токму тоа е проблемот, значи самото партизирана полиција. Автоматски МВР не дава податци за тоа што тие, да речеме, грешки или било кои други работи ги прават партиски војници и автоматски не може сами за себе да дават информации. Најдобро би било сектор за внатрешна контрола и професионални стандарди, лично моје мислење, треба да биде издвоена институција од МВР. Мислам да биде независна од министерот. Така еднаш, например, на водечкиот национал на сектор за внатрешна контрола и професионални стандарди е помошник министер. И он зависи од министер, автоматски не може он да каже утре било што против МВР. Треба да биде независни лица, треба да бидат лица од надвор, а не да бидат работени од МВР. Порано имаше позорникари. Во Англија ме боби полицајци, популярните. Може ли нешто од тие искуства да се користи, нешто да се врати, нешто ново? 2004-та, 5-та година некаден, имаше еден проект во соработка со Америчката амбасада. Тоа беше Community Policing. Тоа подразбира нели работата на полицијата заедно со граѓаните и автоматски тоа позорен полицај, значи позорниот полицај треба да биде присутен на позорниот район и секој да го препознава тој полицај на терен кога ќе дојде. Значи граѓаните од одредено мало да имаат позорникар и да може слободно да му ги кажат своите проблеми, да се осеќаат заштитени од него и така. Тоа денес не функционира се, да слушам некои најави има да се заживее повторно. Лани мислам нека се направи нови да се заживее, сега има некои нови најави, тоа би било многу добро. Дали боби полицајците се во таа функција, со таа намена? Може да се рече од еден аспект, боби полицајците се полицајци што стрикно работат, значи превенција. Значи помагат на изнемоштени лица, помагат на граѓани, дават информација. Додека тоа кај нас Community Police што беше проектот, покрај превентивните дејства се преземаа и репресивни дејства полицајци, што не е во ред. Значи не може едно исто лице да работи и превенција и репресија. Постојано се вработува нови полицајци, се зборува дека на штета, например, на армијата, се повеќе јакне полицијата, Министерството за внатрешни работи. Кои се тука границите, кои се оптималните параметри кои што ги трпи искуството од Европа, од демократските држави? Тргнувајќи од скандинавските земји, да речеме, еден према 150 до 200 граѓани на еден полицајец, па најќе как се слегува еден према 300, еден према 400 и кај на се и многу и поголем број одбиќе, што е многу лошо, не е во ред. Зошто толку е атрактивна полицијата? Дали економската криза е опрашен само? Многу луѓе се јавуваат на тие конкурси или пак привилегиите што ги имаат, што ги носи полициската служба? Привилегиите се најмалиот аспект, ја мислам повеќе е социјалниот аспект тука во прашање. Се гледа една сигурна плата, една сигурна гаранција. Ризикот никој не го зема предвид? Ризикот не го зема, се до се не се појави, не дај Боже. Иначе, еднаш да се појави ризикот, сите ќе избегат од работа. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, преносочување, сврти на бесплатниот телефон 0800-80-222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800-80-222, почекајте на сигнал за снимање, потоа сообщете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Зидо е природна, нерафинирана и едноставна храна, богата со природни масти за луѓе со осознаена култура на исхрана. Зидо не содржи конзерванси, хидрогенизирани масти и никакви животински состојки. Зидо. Target.mk.com.
Линд сервис, најдобриот извор за чистење, деловни објекти, болници и училишта. Генерален дистрибутер за Македонија на светски познатиот француски бренд Анијос. Средства со двојно дејство за чистење и дезинфекција. Вашето решение за беспрекорна хигиена. Линд-сервис.com 02-255-0157. Дами и господа, LED Light ви го представува VTEC. Докажан премиум бренд во осветлувањето. Запознаете ја модерната страна на светлоста. Мека, а силна. LED технологија, која малку троши. VTEC свети како сонце, а троши како свеќа. LEDLight.мк. Не обрнувам внимание. Секаде ми е дома со мебелот од Home by Almac. Дизајн на вашиот дом и голема понуда на сите видови мебел. Индустријска зона Василево, Струмица. almac.com.mk. Вашата удобност е наша грижа. Уживајте во дом од Almac. Зашто со нас секаде е дома. Хотел Еми е новата струмичка локација за состанок, веселба или релаксација. Хотел Еми нуди модерно примени соби, апартмани и два луксузно дизајнирани ресторани за свадби и секако вид свечености. hotelemi.com за нови спомени. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. SMS контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Хајде, хајде, Маќо. Морам да кажам, бидејќи нашите другари... тренира финоќо. Па во ово време на ноќе некој да ни пише во ваше, онака е убаво, да. Во секој случај, мирата недела имавме интересна тема околу обложувачниците или обложувалниците, како што ми поправите. Вели вака, како гласале, спортските обложувалници и казината се полнат поради 50% гласале сиромаштија, 0% забава, 50% поради зависност. И типувањето на што беше многу интересно, што во разговор. Кога Македонија ќе влезе во Европска унија? Кога Македонија ќе влезе во Европска унија? Коефициентот 3200, колку беше? 20% 2025-та, 10% кога Грција ќе ја напушти Европската унија. Кога ќе има Грекзит, добро? 70% никогаш. Поеш да замислиш како тоа интересно. Не, пако е никогаш, обложувалниците ги собираат пари. А слушни го ова, како пак сега води ова? Дали полицијата ги штити правата на граѓаните? На хаштагот Ноќен експрес. 80% не воопшто, 20% да, ама недоволно и никој не вели да според законот. Е, социјални мрежи од мене. По согласно со уставот и законите, никој не вели за ремгига. Нешто си из... попрео тама си интервенирал. Длабоко сум разочаран. Мислиш што тоа што во јас сум растет во време која полицијата, сите бевме полиција, така беше. Милиција, ти си растал кога било милиција, столе. Ти кажав еднаш. Мал се спомнил, нешто власни да. Следаш вака, ма. Ели, мажо, само со промена, јазикот тежи, ама ништо не мора да значи. Само со промена на две букви, не се менува и суштината на органот, на прогонот. Е, па на Терефе Стулич да го смели. Милиција, да го полиција, коментар на ова што беше од вашиот студент, веројатно, науки им докторирал. За мене како предходно? Предходно, не, предходно... За Кицев, така? За Кицев. Па немам... Да, мислам, у принцип, приказната дека има закони не се имплементираат... Е, дежавови. Не е решение. Значи, тие, прво, ако има добри закони, не може да е добар закон, ако не се имплементира. И тоа е проблем сам по себе, некако. Но друго сега да кажам, оно што прескакав, зборувавме претходниот коментатор за балансот во светот, овие проблеми за спречување на пречекорување, класичните угостувања, углавном се решени освен таму каде што има друг сериозни проблеми од типот на овие расни нетрпеливост во Америка и слично. И каде што они имаат други проблеми со културата на носење оружје. И каде што постапувањето на полиција спрема граѓанин пристапува со можноста дека голем дел од луѓето се вооружени. А европскиот пристап е сосема друг и многу полесен.
и поразработени. Така, у принцип се стандардизирани постапувањата на полицијата, правно уредени, и со обука, и со контрола се решаваат во разумни граници доста на инциденти. Надвор од она што никакво инцидент може да се случи, и надвор од проблематика што зборувам, каде што полицијата евентуално се злоупотребува за политички причини. Во модерниот свет се еден друг проблем, каде што полицијата со нови овластувања, со прислушкување и упањања во приватноста, сега бара други граници. Значи, традиционално и за класични овластувања, пристапот кон граѓанинот бараше, е стандардизиран со една безбедност, дека човек мора да е сомнителен, да има сериозни сомневања дека сторил нешто, за воопшто да се сопре, да се претресе, вклучително и да се прислушкува. Значи, пристапот е дека полицијата има разумни овластувања, кои што ќе ги примени тогаш, која ќе има разумен основ, што го проверува дополнително судот, или кога има време се бара однапред од судот, кога претресите, или од после кеапсена. Дали е пропорционалноста кон заканата или употребата на репресивни мерки треба да биде генерално велам дека заканата? Да. Заканата е веќе втор проблем. Заканата е притисок за полесна примена на мерките или почеста примена. Чеа генерално пристап е европскиот за човекови права создава тоа дека полицијата ќе може да примени некои властувања тогаш кога конкретното лице е сомнително. Со посебна процедура, со посебни можности за контрола, за надоместна штета и слично. Овие новите опасности се базираат на тоа дека во приватноста, дека сериозните или преголемите опасности, тероризам, организиран криминал, особено тероризм, дека овој пристап го е премногу ограничувачки. И трга од тоа дека со тероризмот нема да се справиме, ако сега за секој што према кој ќе му упаднеме во приватноста, треба да биде веќе сумнителен. И одат на тоа дека со помалу пањење во приватноста, без конкретно прислушкување, него со едно претресување на определени комуникации, без во ничија приватност многу да се пристапи, да се пронајдат тие сумнителните, без притоа таа широка маса на луѓе сериозно да трпе во приватноста. Професор, тој нов баланс, тој нов баланс тешко се применува. Кај нас примерите за прекумерна употреба на сила или полициска бруталност не се поврзани толку со заканиот тероризам, барем оние хайлайт примери. Ене, минатата власт до 2006-та се сеќаваме дека беше негативно портретирана во власта за случајот Трајан Бекиров, каде што можеме да детектираме, нели, дека и една маргинализирана заедница која што е често таргет на прекумерна употреба на сила и на репресивност на системот воопшто, ете ромската заедница. Диме Поштарот исто беше случај по кој што беше позната минатата власт, Мартин Нешковски за оваа власт, убистото на двајцата гостиварчани од страна на полицаец во Гостивар, бруталноста на протестите од 5 мај, упадот на полицијата 24 декември во собрание, имаше таму освен обезбедувањето на собранието, имаше полициски службеници. Дали имаме слушател? Имаме слушател. Добро вечер. О, не, и тоа не било кој слушател, туку Стојан Чангелов. Добро вечер, дали се слушаме? Добро вечер, се слушаме. Генерал Стојан Чангелов, уште сте жив и здрав, браво. Во Ирак е мирно, се ја помирно тука? Па не би рекол дека е помирно довде, но има повеќе демократија. Во Ирак? Се шегувам. Далеко Ирак и од демократија, далеко од мир, затоа има работа... Господин Ангелов, како поранешен припадник на МВР, дали сте се соочиле со внатрешна контрола, со прекумерна употреба на сила, со повреда на човековите права? И што мислите, дали е оксиморон или е вистинска можност, е оваа реченица, полицијата треба да биде во функција на заштита на човековите права? Полицијата не само што треба да биде, туку таа е во функција на заштита на човековите права, дури во Македонија.
факт е дека постојат исклучоци, постојат пречекорување и злоупотреби, но не верувам дека се во таков обем за да ние можеме да ја негираме ова позитивна улога на македонската полиција. Вангилов, јавноста не памети некој случај онака по од повисок профил како вие што ги набројав, каде што полицијата или секторот за внатрешни стандарди ќе најде злоупотреба, па ќе рече еве го казнивме човекот и така натаму и така натаму. Некако како сето тоа останува, дури да има постапки, останува впечатокот кај јавноста дека не се случува ништо таму со тој сектор. Тоа е погрешен впечаток. Отворете го сајтот на МВР и погледнете на неделно ниво колку казните полицајци има поради најразлични прекршување на работната дисциплина, вклучувајќи пречекорување на овластувањата. Проблемот е оние, да кажам, пречекорување на овластувања или неправилности на полициските службеници, што се тема на јавноста, обично имат политичка позадина и токму тие полицајци се заштитени од одредени политички наредбодавци и затоа јавноста го има тој впечаток. Кога некој обичен полицаец, зад кој што не стои партијата, би направил пречекорување на овластувањето, верувате дека ќе настрада. Па еве, има последниот извештај што е достапен, нели? Тоа е за првите 6 месеци од 2015, од лани, 831 случај пријавен, додека сепак иницирана е постапка за над 100 од нив, 118 поминале се укажување, за 21 е покрената постапка за надоместна штета дури, 1 е суспендиран до завршување на постапката, а 7 се упатени на психијатриски или психолошки преглед. Значи не е дека не работи. Добро, да го оставиме, немаме така уште многу време, уште 5-6 минути. Повели, Ангелов, заврши го. Не заборавайте дека јас сум пристрасен, јас 16 години работе во МВР, полициската работа е специфична, сложена, особено во услови кога во Македонија владее режим и кога во полицијата имаме изфрустрирани поединци, за среќа не се многу, но токму тие го валкат угледот на полицијата, бидејќи се работи за луѓе кои што својата машкост ја докажува тогаш кога носат униформа. И таквите лица го прават овој впечаток за кој што вие зборувате во вечерашната емисија, дека целата полиција во Македонија не чини. Инако, ако земете да ја бројката од 800 покренати постапки, колку што може да сватам, рековте... Не, 800 има пријавено од граѓаните. Е, така. Значи, 800... Од тоа е те резултатот, е 118 укажувања, немој да правиш више така. Значи, 800 случаи кај што може би 100 полицајци да направиле по неколку пречекорувања, тоа не значи дека се 800 полицајци. Ако го споредите со вкупниот број на вработени во МВР, ова е еден сосем мал процент и за среќа кај нас, за разлика од Америка, никој никого не убива на улица. Полицијата не ги убива луѓето на улица затоа што носат пластични пиштоли или пушки или затоа што погледнале лошо кон некој полицаец. Добро, американците ќе ти одговорат на друг начин, ќе ти убиваат на друг начин. Кај нас има еден проблем. Проблем е наредбата која што обично има политички позадини. Јас и самиот сум бил сведок, особено на последните протести на опозицијата, кога полицијата ги прекршуваше своите овластувања и ни забрнуваше движење на определено место, каде што тоа не смееше да го прави. Значи, со наредба на еден старешина, тие го ограничува правото на слободно движење и правото на протест на илјадници граѓани. Затоа што се случуваше на тие протести да бидеме и повеќе од 10.000 граѓани. Поради нечија погрешна субјективна проценка, која што била предизвикана од политички мотиви. Воедно се поставува прашање, по што толку се разликува зградата на ВМРО ДПМН од останатите згради од Скопје 2014, бидејќи знаеме дека таа беше жестоко бранета од страна на полицијата и освен вториот ден, друг пат не успеавме да се приближиме кон неа. Тоа зборува во насока дека полицијата во Македонија се злоупотребува од политички причини, но јас повторно ќе кажам дека полицајците не се виновни за ваквата состојба. Виновни се политичарите, односно режимот, власта која што
грубо ги злоупотребува полициските службеници од за задоволување на нивни политички потреби и мотиви. Благодарам. За само за крај, се враќате во Ирак, ако биете во Ирак на 11 декември, како ќе гласате? Ќе се пријавите од Ирак, може да гласате или? Па најверојатно не, бидејќи сум далеку од најблиската македонска амбасада. Мислам дека најблиската македонска амбасада е во Турција. Аха, значи ќе мора тука да ви. Затоа ќе морам да останам во Македонија и ќе морам да дадам еден договорот пишува се ослободува заради избори. Па сите јас ќе најдам начин како да ја исполна мојата граѓанска обврска, не само како гласач, туку и како лидер на една мала, но силна и цврста опозицијска партија која што режимот не успеа да ја разбие, иако употреби тешка артилерија слободени на назад. Благодарим многу на ова гостување, Стојан Чајангелов. Телефонски така. Веше? Гега? Ова си направивте му обед. Само да споделам со вас два коментари од Фейсбук на Кире Малезанов, кој вели да, на прашањето... Мажо, збориме за полиција, многу нежни термини кои ќе ти нормално, ама изгледа дека не може сите да ги заштити, да стигне за Стаса да ги заштити. Вели дека Јордан Мјалков е прв министер, 15 министри до сега, ако се сметаат, овие што ги ставија по два пати Чавков и Спасовски. А нашиот другар, Димче Богдановски, вели, полицијата не ги штити правата на граѓаните подеднакво, повеќе ги штити на поедини граѓани. А прв министр за внатрешни работи е Јордан Мијалков. До сега сме имале 12 министри. Благодарам, господин Калджиев. Слушаме најизменишно јавувања, слушаме снимени материјали, анкети. Вака околу тоа доктор Джекил и мистер Хајд, како беше, која од оваа страна е фин, после тоа ќе седне у фотејата, станува нешто сосема друго. Јас сум разочаран што политичките партии не покажуваат промена на односот кон полицијата. И отворено бев противник на назначувањето на партискиот секретар на СДА само. Мислам дека со таа партија активност на партиите да ги ставаат, или политика да ги ставаат партиските секретари, да ги водат полициите, се е страшна политика. И очекував дека сега само критикувајќи го овој режим и начинот на кој што владе, со сите лекции што до сега ги научивме, дека ќе сврти една нова страна, дека ќе постави човек кој што ќе покаже дека еве, Министерството за полиција во иднина нема да биде веќе партиско, тој ќе го води, не знам, некој човек со интегритет, кој што нема политички да действува. И беше на вас нелагодно како докажан демократ, тоа ви е мото на живење, човек кој права, певте во најтесен избор за шеф на еден орган на прогонот. Специјално јавно обвинителство. И тоа што ли легендата, зошто не сте влегле во најтесниот и да бидете избран, мегу политичарите се појави коментар, немајте овие сите ки не испоапсе. Не верувам, дека не сум чул таков коментар, а би ме израдувал. Мислам дека имаше врска сепак индиректно тоа. Не го гледам ја обвинителството како орган на прогонот, кој што... Обвинителството кај нас, за разлика од полицијата, има една поинаква традиција. За жал, во последно време малко тој имидж е расипан. Сепак обвинителите како браша се со една култура кон законите, како култ кон законот, различно од полицијата. Или барам ја така го доживувам од моја гледна точка. Често пати сум бил изненаден дека граѓаните, напротив, во разно-разни јавни анкети, имаат подобро мислење за полицијата, отколку за судовите и обвинителствата. Што е посебно интересно за проучување и бара веројатно сега се е екстра популарно, многу повеќе од другите органи и институции. Може би порано ги доживувале повеќе како сервис на полицијата, за разлика од нели сегашното законодавство кој што полицијата става во сервис на обвинителството. Јас сериозно се борев за тој концепт, обвинителството да биде голем контролор на законитоста на полицијата.
па и поголем дури за спречување на полициски злоупотреби. Заживува ли например, тој во закон? Во законот, кој што ја го работе со една пошорека група со работници, меѓу другото стои и тоа дека полицијата треба да обезбеди во реално време обвинителството и народниот правобранител секогаш да знаат колку лица и во кои полициски станици зошто се задржани. За да бидат дополнителни контролори во реално време и да не барат изговори дека не знаеле и слично. Но тоа не е заживеано. Купно и не за генералниот овој пристап и нов однос меѓу полицијата и јавното обвинителство, бидејќи на политиката и одговара полицијата и натаму да ја биде една алатка на владење. И за жал, овие нови или последни потези и на СДСМ не покажуваат дека па нито ангажирањето на меѓународната заедница не дава надеж дека полицијата навистина ќе се постави на нови основи да се департизира. Може би тука пресуден треба да биде Европскиот двор, ако тогаш не ве хетнаш. Или и они се... Мислам дека се они бюрократи кои што имаат некои своји собствени таргети, имаат дори и некоја тежина што ја носат. Во сите реформи што се изведени тука имаат стално годишни оценки за тоа дека има напредок во правната држава, вклучително и човековите права и полицијата, а на крај сме во се полоша ситуација, слично како и со судството, и се во доста незавидна ситуација до правда зашто се каде се сите пари, кои се оправдувањата за трошоците што меѓународната заедница, Европа и другите фактори меѓународни ги дадоа во Македонија. На што ја асоцира зборот пиштола, футрола? Футрола, имаше еден вицо, ајде, батали вицо, имало кој е, како се вика, да, машки шовинистички, да. Да, шовинистички вицо е, да, човекови права, во човековите права, спаѓа и равноправност на половите, родова еднаквост, како се вика тоа. На што ја асоцира лустрација зборот? Лустрацијата имаше во многу држави од после падот на комунистичките режими една позитивна, да речем, бона фиде идеја. Во Македонија, како и многу други работи, се злоупотреби. И тоа е една од овие лекции, врзани со темова што ја дискутираме, дека многу е лесно, овој режим и македонските политичари генерално се извештија да се снајдат и со најдобри законски концептуални решенија да се излезат на своја воденица. Аха. Боби на што ве асоцира? Боби Христов. Столе, Боби не ме интересира за во Англија не е дека се базира безбедноста на Боби, особено во големите градови. Без сведок на една случајна групна тепачка во Лондон, последен пат кога бев таму на Пикадили, и бев згранат дека полиција се појави со одлучна интервенција. За секунда. Па, за оприлика за една минута. Значи ги има се хаде. Може да видите дека дури и во Грција ги има на секој ќоша. И мислам дека тоа е дел од концептот за кој што се е со алфите. Иако мислам дека алфите во Македонија, иако се добри идеја за присутност на улиците, малку живаат во тој некој имидж дека се малку шерифи. Појала, и не постапуваат. Појала их партиска побрачина. На... Легува во арестација. Стандардните полицијски постапуваат. И уште Силвана ја мене термин, ама тоа мене ништо не ме асоцира со полиција, со освен зграда до полиција. Ај, ке спадна, премногу. Ова е дисбаланс. Многу теми за полицијата воопшто не се отворени преска. Петрин спомна за ромите. Никој во Македонија не анализира зошто најголем дел од случаите за злоупотреба на полиција и тортура во Македонија се наспроти роми. И тоа повеќе од тоа во Штип. Таму очигледно има некој голем анемозитет меѓу дека се активира полицијата и ромите. Активистички малку со невладин сектори, малку се поборбени се сега. И нотира да се тие работи. Имате една организација која што токму за тоа работи на таа тема да биде... Има неколку ромски организации кои што се бават со тие проблеми со полицијата, Аркама, и што некои други. Меѓутоа, јас зборувам за друго, дека
пошироко и академската средина, невладинниот сектор и јавноста во Македонија, не го постави тој проблем да се расправа во Македонија. Зошто е тој проблем, од кај доаѓа тој анимозитет, каде што меѓу полицијата и ромите, и зошто баш ромите се жртва на тортура во Македонија? Еве е вашата илустрација. Тука има вагата, има Ана Парисовани. Чека, така и... Го нагласувам мојот проблем со тежината. Не ми е смешно, ме. Нема, добро, праведна е. Функција на правдата. А, има така. Вага некоја. Праведна е, праведна. За крај да ја прашам само, уште сте, ви помина гневот после изборот малку што на специјалниот јавен обвинител, начинот како се до тоа се случи. Па јас се уште мислам дека Можда мислам дека можеше повеќе да се постигне. Лично имавме две уверенија пред тишта. Лично ми е жал што изреагирав во моментот така што како што изреагирав. Многу очекувавме како граѓанско општество да од јавниот обвинител специјален. Сепак сметам дека обвинителството е на добар пат. Може би може да повеќе да направат, ама се е подобро со нив, отколку без нив. И јас лично сериозно ги поддржувам. Дури влегов и во тимот на советници, кои што во опозицијските медиуми ми го поставија баш како проблем. Сега, откаде дека сум бил критичар за изборот на Катица Јанева, аз му се продал за пари да ги советувам. Парите сигурно не се мотивот за моето ангажирање. Мислам дека заслужуваат поддршка и дека тоа е една од последните шанси на Македонија да се избори за правна држава, па Бога ми држава воопшто. Clouds over me. Still, I know I can't stand on. And I can be the only man in the middle of the sea. It's just how a woman feels more. No. Never since I found you, baby, it's been my attitude. Yes, it does. Wouldn't trade you for the world. If I bet my money on you, baby, I will never lose. No, 'cause you're my inspiration, girl. With you by my side. Oh, I believe, I believe. Could be a roadblock right in front of me, and it won't be in my way. And even if you lock me up, throw away the key, somehow I know it would be okay. 'Cause ever since I met you, girl, I've been positive. Give me a reason why I kinda gave up all life, but now I wanna live. Yeah, 'cause in the tunnel you were my light. With you by my side. Ooh, I believe, I believe. I wrote this song. It was in a time when I
couldn't go wrong since I met you. Изложен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Колоска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гугов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицевска, Ивена Крстевска, продукција Канал 77, Радиовизија, септември 2016.